591 прваче денеска седна во училишните клупи за прв пат. Бројката е за шеесетина повеќе од лани. Возбудени, некои помалку исплашени, но сите со големи очекувања. Училиштата подготвени ги прифатија своите нови ученици и официјално ја започнаа новата учебна 2014-2015 година. Првиот училишен ден го дочекуваме спремни. Имаме голем број ученици во прво одделение запишани во пет паралелки и од сите насоки од министерствата сме во оној редослед како што треба да биде по законските регулативи. Така да, сосема спремни го дочекуваме овој прв училишен ден. Градоначалникот Шодиев им посака добре дојде во училиштата на првачињата. И ним, и на сите останати ученици им порача успешно да го чекорат патот по кој ќе ги води наставниот кадар. Според него, бројката на запишани првачиња сѐ уште не е конечна, бидејќи во општинското основно „Благој Кирков“ уписи ќе има и денеска и утре. Таму е специфична ситуација да се запишуваат и денеска и ќе се запишуваат утре. Најголемиот прилив се очекува денеска. А во секој случај таму на последното пребројување пред седум дена имаше во прво одделение запишани околу 40 ученика, тоа значи дека ќе опстојуваат и два класа во прво одделение ќе опстојуваат, инаку постоеше опасност да мораме да го затвориме тоа основно училиште. 658 ученици пак денеска го започнаа своето средно образование кое е задолжително. Шодиев денеска ја посети гимназијата „Кочо Рацин“. Училиштето неодамна ги заврши сите активности кои придонесоа наставата да се одвива во еден модерен објект. Вложуваме својот максимум во едукацијата на нашите средношколци. А круна на нашиот труд во минатата учебна година се запишани ученици во Германија, Словенија и на најпрестижните домашни факултети. Нашата мисија не е да бидеме најдоброто училиште на планетата. Нашата цел е премногу лична и многу хумана. Да ви помогнеме да станете глобални граѓани посветени на креирање на нов, поубав свет кој ќе биде подобро место на живеење. Првиот училишен ден започна со предавање за лична хигиена, за начинот на пренесување заразна жолтица и начинот на превенција. На самите влезови учениците ги дезинфицираа обувките, а директорите добија упатства за почести дезинфекции во текот на секој ден. Можевте да видите на влезот таму дека превземени се сите мерки против жолтицата, така да спремни сме во тој дел. Околу 20.000 првачиња во земјава своето образование го започнуваат со нови учебници по математика и природни науки според наставната програма на Кембридж.